Намален бројот на пожари за разлика од ланската година, изјави од противпожарната служба во Штип. Во периодот од февруари до март има пријавено околу 90 пожари на отворено. Во поглед на опремата, противпожарната служба е опремена со четири возила и два џипа, кои што не се доволни, но во иднина апелираат да се набават нови возила со цел побрзо да се реагира. За разлика од ланската година, оваа година ено сме на почетокот на сезоната, али за разлика според статистиката од ланската и оваа година имаме намален број на интервенции, поготово интервенции на отворено, сува трева, стрништа и нискостеблеста шума. Оваа година за февруари и за март имаме некаде околу 90 интервенции на отворено, али за разлика од ланската година е намален бројот сега за сега. Па не само во Кочанската општина, значи имаме стрништа и нискостеблеста шума и во Штипскиот регион. Значи, тоа е се до совеста на граѓаните, на земјоделците. Еден апел до нив, значи, да не палат стрништа, да бидат претпазливи со текот на времето и со покачувањето на температурите во летниот период. Ставаме ланската година, каде што имавме преку 640 пожари на отворено. Недостасува опрема. Значи, во бројот на вработените, значи, територијалната противпожарна единица располага со 34 професионални пожарникари. Имаме опрема за урбана средина, опрема за шумски пожари, така да сега за сега сме опремени, а се надевам и во иднина, значи, во соработка со општина Штип, бидејќи сме под локална самоуправа, правиме напори за набавка на нови возила и нова опрема. Во пресрет на првомајските празници, Ренџов апелира до граѓаните да бидат внимателни при палење на оган на отворено, со цел да не дојде до некои посериозни последици. Еден апел до граѓаните, до сите граѓани кај што ќе излегуваат на отворено, да бидат внимателни, да не палат оган, доколку дојде до запалување на оган, значи, добро да го изгаснат, да не дојде до несакани последици. Како главни причини за избувнување на пожар може да бидат палењето оган из кара на отворено, палењето стрништа и пасишта, фрлање од пушоци или работа со алат што исфрла искри и за краток временски период може да предизвика огнена стихија.